Љупчо Палевски Палчо бил негов соработник. На Виктор Димовски. На службата. Преку еден негов близок соработник ме контактираше Зоран Заев и ми нудеше обвинителството да ја повлече таа кривична пријава, јас за возврат ми викаше: „Тоа што сега го работиш за ВМРОвците, ќе го работиш за нас.“ Во Љупчо Коцевски верувам, исто колку што верувам, не знам, Соња Николовска, Зоран Витанов, Боки 13. Трета недела Република Македонија ја тресе афера поврзана со прислушкување и следење на политичари, новинари и бизнисмени. Во ова издание на Проверитас, гостин ќе биде Љупчо Златев, новинар и директна жртва на овие прислушкувања и следења кои што се случувале од 2019 до 2024 година. Ќе има многу нови и интересни информации. Затоа следете не во четврток во 22 часот. Проверитас.